Лицата кои освен плата, пензија, самостојна или земјоделска дејност оствариле дополнителни приходи, имаат обврска до 15 март годинава да достават годишна даночна пријава. Физичкото лице кое остварило приход од закупнини, дивиденди, игри на среќа, наградни игри со износ поголем од 5000 денари, од капитални добивки, индустриска сопственост, имаат обврска да поднесат ваква годишна даночна пријава. Исто така, лицата што имаат земено регрес, имаат ја оваа обврска, потоа лицата кои издават простор, дали деловен или стамбен, значи, кои издават простор под закуп или по наше кажано под кирија, значи, ја имаат оваа обврска. Оваа обврска важи и за физичките лица кои оствариле приход од специјалните интернет страници и тој приход да го пријават. Ги известуваме сите физички лица дека годишната даночна пријава може да ја достават по електронски пат до Управата за јавни приходи, доколку располагат со дигитален сертификат на USB токен. Плаќањето на персоналниот данок пак може да го сторат доколку имаат некои картички преку банките, значи онлајн, преку интернет можат да го платат својот данок и да ја исполнат својата законска обврска. Во Штип досега има примено околу 626 даночни пријави. Од Управата за јавни приходи апелираат до сите граѓани кои немаат доставено годишни даночни пријави, тоа да го сторат во најбрз временски период.